политичари нешто што коментираа за него, или што ќе коментираат и што посветуваат внимание што Али Ахмети кажал, е нешто што тие нема друго што да кажат. Ние како демократи, јас како претседател на политичката партија Демократи, не се занимавам со Али Ахмети. Јас гледам, како што ти кажав, да дојдам што поблиску до народот, што повеќе граѓани на Македонија, гласачи, дознаат дека постојат демократи, што е нашата филозофија, што е нашата идеологија, што е нашата програма. И да дознаат за нас како луѓе, нашата биографија. Само така можеме ние заедно да работиме со народот на Македонија, со гласачите и да ја спасиме оваа држава. А нема приказните на Али Ахмети да не однесат исто, бидејќи се повторуваат и секогаш пред избори или кога се надвор од власт, тие тогаш, знаеш самиот дека се трудат да скренат внимание. Покрај тоа што ДУИ има 18 пратеници, тоа не е мал број, сепак е голем број, тие можат во собрание да се борат, ако стварно сакаат да се борат за доброто на Македонија. Јас секогаш викам, демократи ќе коалицираат со сите кои што сакаат да се борат за доброто на Македонија, за спас на Македонија. Но за жал, повеќето политички структури во Македонија, помали, поголеми, на власт или што не се воопшто на власт, не се заинтересирани за тоа што ние сакаме да го направиме. Тие се заинтересирани што повеќе да седат на власт, да лапаат тендери, да плачкаат и да се богатат.